Сакам да ви спомнеме неколку проекти кои што ги планираме за наредната програма, а се од големо значење за вас како урбана заедница Киро Крстев. Тоа е веќе отпочнатиот парк на споменикот Киро Крстев, токму на оној титор кој што и оваа урбана заедница го носи името, кој што беше во една завидна состојба и напуштен. Со инвестиција од 3 милиона и 600 илјади денари е во завршна фаза и тоа ќе биде еден парк кај што го користиме сите и еден доличен споменик на самиот титор кој што го имаме тука, а тоа е Киро Крстев. Изградба на детско игралиште до самата фабрика Таска од поголем размер, за да има повеќе реквизити и да можат и овие дечиња тука и од целокупната урбана заедница безбедно да се дружат и да спортуваат. Исто така имаме предвидено реконструкција на повеќе канализации, пробивање на улица Лазо Асијата, која што збориме повеќе од 20 на години. Во овие наредни 4 години ставена е во програма да ја пробиеме, заедно со атмосферска канализација, со асфалтирање комплет. Пошто тука припаѓаат и турските гробишта во вашата урбана заедница, начело со општина Кавадарци, успеавме во завршна фаза да биде изградба и на капела на турските гробишта, која што е од големо значење за нивните верски обреди. Сакам да ви спомнам тука еден поголем проект кој што треба да го отпочнеме веднаш после изборите. Средствата се обезбедени, проектот е во завршна фаза, односно одобрен, а доста луѓе сте од Брушани тука населени. Тоа е водоводната линија за Брушани, која што ќе има нови 600 приклучоци. Ќе се отпочне во месец ноември, а планот е се заврши до месец март. Брушани, Брушанско и целокупната населба ќе добие водоснабдување. Исто така на улица Методија Џунов Џикот, предвидено е од самиот почеток кај Цеципром, па се до Клинска, се прави сообраќаен проект за поставување на така наречените лежечи полицајци или пречки за успорување на сообраќајот. Тие ќе ги ставиме за да можеме овие дечиња да ги заштитиме, да во ова густо населена урбана заедница сообраќајот биде што побезбеден и да движењето биде побезбедно и за самите учесници во сообраќајот. Масовно Киро Крстев, цела урбана заедница, на чело со местниот комитет, заедно со вашиот претставник, кој што јас сум уверен дека ќе влезе во советот, госпоѓа Ружица, да испаднеме масовно 17 октомври, да го дадеме гласот, да оправдаме целата инвестиција и да продолжиме со иста динамика. Задоволство ми е што одвоивте од вашето драгоцено време да бидете оваа вечер со нас, да се дружиме, да бидеме со тимот од ВМРО-ДПМНЕ, од советничка листа, од активисти, да ја прошетаме вашата урбана заедница, да видиме што е тоа што му фали и што е тоа што е изработено во претходниот четиригодишен мандат. Заедно со градоначалникот Митко Јанчев ја поминавме скоро секоја улица со нашиот тим, на советници, на сопартици, бевме во скоро секоја дом, ве посетивме. Има со што да се пофалиме, меѓутоа има и уште работа. Секогаш кога ќе дојде време да се бара доверба, односно да се бара втор мандат, тоа е голема обврска и одговорност заради тоа што треба да се виде што е сработено во претходниот четиригодишен мандат. Господинот Митко Јанчев, релативно за 2 години од целата изборна програма пред 4 години ја има реализирано. Дел од тие проекти се и за урбаната заедница Чиро Крстев.